Па ја вчера ги слушнав тие закани во јавното обраќање на министерот за некакви санкции. Значи, во надлежните закони за ова случување, за овој штрајк, нема такви одредби, така да очекуваме објаснување од министерот, очекуваме пред се извинување до лекарите и до јавноста, затоа што со својот вчерашен говор јасно изрази омраза и кон лекарите, и кон пациентите, и кон граѓаните. А лични закани дали има? Има секако, да, има многу притисоци и врз лекарите од клиниките, и врз лекарите од внатрешноста, значи од клиничките болници, од општите болници, секако дека има закани. И тоа најмногу од непосредните раководители, од директорите, меѓутоа, гледате и самите дека свеста е на многу високо ниво, значи ништо освен професионализам и заштита на пациентите не стои зад овој штрајк.